Прости ми, нека ти е простено. Со овие зборови верниците денеска ги надминаа кавгите проблемите недоразбирањата. Велат ке си ги простат меѓусебните гривови, но дали тоа ке го направат и политичарите? Требало да си простат и би требало да се спојат сите парти да бидат заедно. Па тие ако простуваат до сега требаше одамна да си простат. Најдобро е да си простат поготово с противставените партии, да си простат едни на другите, и да почнат да градат еден вистински дом, на вистинска држава на мир. Од утре почнуваат великденските пости. Прочка или велики поклади е ден во православното христијанство на меѓусебно простување меѓу верниците пред почетокот на великденскиот пост. Денеска велат свештените лица се завршува со мрсната храна и се започнува со пост кој треба да биде не само телесен, туку и духовен. Традицијата е денес луѓето меѓу себе да си ги простат гревовите се воздржуваме не само од мрсни јадења, туку се воздржуваме од сето она што а, а, го прави човек од нечовек и подчовек. човек. Односно од сето она што а, не тера на греф. За што подостојно? да се соединуваме со Господи со Христа преку светата тајна прича си, што подостојно го чекаме празникот Велико. Граѓаните велат убаво е да се прости и да се побара прочка, бидејќи никој не е безгрешен. Велат луѓето осве на другите треба да си простат и себе си. Според традицијата, по младите одат кај постарите. старите. Доблесно за сите христијани, и за сите луѓе воопшто е да простат, нели? Супростувањето се извешуваат на донија што им погрешиле. Треба човек да пазе, не ли? ќе ти упросте не ја както вреде. Тоа пак ќе му речеш упростите, ама... Кога простува на другите, тој ја исфрла од себе нервозата, ја исфрла лутината, а, омразата ја исфрла и тога што е добар, тој е здрав. Во духот на празникот денеска се подготвува богата трпеза. Неделата пред прочка се нарекува бела или сирна недела, Кога не се јаде месо, туку се јадат млечни продукти, сукани пити, риба, но и када и фибаклава. Од обичаите кои се изведуваат за овој празник, како амкањето јајца, па огнови, но и гатањето за живот и среќа, од верски аспект, само простувањето има христијанска основа.